Уште еден голем спортски настан во општина Карпош. Отворено Европското клупско првенство во шах, чиј покровител е општина Карпош, а организатор шаховскиот клуб Гамбит Асеко. На свеченото отворање присутен беше и премиерот на Република Македонија. Тој ја поздрави идејата за организација на еден ваков голем спортски настан, кој собира луѓе од целиот свет. Република Македонија, градот Скопје и општината Карпош ќе бидат центар на светските шаховски збиднувања. Ваквите големи натпреварувања од секогаш биле сон за секој спортист. Секој од вас, натпреварувачите, ќе има можност да го покаже своето знаење, резултатите од подготовките. Ќе живее за она за што мечтаел и со нетрпение го очекувал. Тука ќе се судрат потезите на голем број велемајстори, на голем број актуелни и поранешни светски прваци. Дозволете да ги поздравам во оваа прилика македонските шахисти и да им посакам голем успех, бранејќи ги боите на македонските клубови. Воедно и на сите останати шахисти да им посакам добри резултати. На организаторот да му посакам успешна организација, а на фановите, гледачите и сите гости од странство пријатен престој во Република Македонија. Градоначалникот на општина Карпош изрази благодарност до Европската шаховска федерација за доделување на организацијата на една ваква голема шаховска манифестација. Навистина е голема чест и задоволство за една општина што ни ја укажа Европската шаховска федерација ова чест кога одлучи да ни се додели организацијата на една ваква голема шаховска манифестација. Организацијата на вака престижното клупско шаховско првенство не е само голема чест, туку и голема одговорност и доверба. И верувам која и ќе ја заслужиме со сите напори, која што ја заслуживме со сите напори што ги вложивме во изминатите години во развој на шахот во Македонија, почнувајќи од училишните лиги во шах, преку шаховските турнири, а првенствено преку брендираниот Опен Карпош турнир, кој го организира локалната самоуправа, кој после петгодишна традиција успеа да се вброи во 10-те најголеми турнири во Европа. Пофални зборови до општина Карпош за успешната организација на традиционалниот шаховски турнир Карпош Опен, кажа и претседателот на Европската шаховска федерација. My friend present here, mayor of beautiful Karpoš from Skopje, and we know this because of mainly with chess players, we know because of this great Open of Karpoš, where Тука е и градоначалникот на општината Карпош и ние знаеме дека тие го имаат шаховскиот натпревар Опен Карпош, Отворен Карпош и многу учесници од европските клубови. Ви благодариме, господине градоначалник. Европското првенство во шах започна на 17-ти, а ќе трае се до 25 октомври.